кои те се од Скопје, ми се чини, ми кажа дека денеска е денот на детето. Од Куманово беше, добро. Не, да, беше од Скопје, ми се чини, денеска денот на детето и јас ќе прочитам една песна. „Детето сум јас“, пред 38 години, на исто вакво рецитирање, кога мојот татко прв пат се појави. Копнеж. Школски дни. Школски дни останаа во мене само како убави сни. Добро мислата си, велам, ми служи. Во тоа време со секој сакав да се дружам и имав мои зацртани желби и школски сни. Во моето школо зачекорив смело и уште тогаш мислев за мојата иднина, лик и дело. Се беше убаво, се беше очекувано, со дечиња како нас мали, но со глас силен и смели. Учев во убав клас, со учителка со нежен и мил глас. Поминаа години три, дојде и четврта. Приредба голема се спрема, а јас како да е прв пат да рецитирам, имав преголема трема. Родителски состанок беше и завршна приредба, и завршна приредба на едно место родителите требаше да ги збере. Се наредивме во два реда. Јас помала, но и итра, сакав родителот кој ќе дојде да го гледам и да ме гледа. Мисла ме обзеде и сега се сеќавам што носев за мојот среќен ден, кога се почувствував големата јас. Чекаме наредени мирно, родителите да влезат и ние да речеме: „Добар ден, наши родители“, најсилно, силно. Во тој миг по неколку секунди чинам јас снемав здив. Ми се замати видот, но тоа траеше само кратко, додека убаво видов, тоа е мојот татко. Никогаш претходно на моја приредба не бил, но си реков тогаш ќе го направам горд, затоа што чекав три години во зорд. Сите се смиривме, спремивме и почнавме да рецитираме. „Розово блузиче“. Тексасно тиролче, розови чевлички. Мајка ми знаела колку јас за татко ми сум мечтаела. И така полека дојде и мојот ред, песната беше моќна за едно мало девојче, тиквешко негде во некое село. Јас храбро изрецитирав и стоев смело. Се поклонив тогаш, се слушна аплауз голем и тивок длабок глас: „Тоа е мојата ќерка и со неа се гордеам јас.“ Горда и среќна и јас бев, и секогаш ќе го паметам тој убав училишен ден. Тој не беше последен, но во моето цело школување најмоќен, најсреќен и праведен. Толку ја сакам таа песна, кога го помислам на неа, често се преслушувам и во мислите ја рецитирам. И секогаш, засекогаш во моето срце ќе ја чувам.